Еве, вашите импресии од досегашниот тек на подготовките и во едно очекувањето пред турнирот во Словенија? Па мислам дека го поминавме најтешкиот дел од овие подготовки, затоа што се работеше многу на подигање на физичката подготовка на играчите. Одигравме и 4 контролни надпревари. Можам да кажам дека сум задоволен од она како тренираа играчите и во моментов на во кој форма се наоѓаат. Значи, формата оди во нагорна линија, малку сме изморени, но тоа е и добро во овој период. Не би било добро кога биле во топ форма. Затоа игравме и доста и променливо на овие надпревари. Малку имаме проблеми со повреди и со каснање на одредени играчи. Тешко се екипираме. Во Словенија очекувам да играме по-квалитетно од она што игравме во на овој турнир во Птуј и во Бормио. Меѓутоа, ќе играме со доста силни противници. Значи, не значи тоа дека ќе отидеме само колку да ги одиграме овие надпревари. Сепак, тоа се силни репрезентации, каде што доста може да се види во кој степен сме доедени, што треба да правиме во одбраната, што треба во нападот, затоа што треба да коригираме, така затоа се и овие надпревари. Може би некој ќе рече и резултатите сега и не се толку важни, меѓутоа, сепак мора да го менуваме менталитетот наш да играчите сфатат дека на секој натпревар мора да се оди на победа без разлика дали е турнир, дали се подготовки, дали е првенство. Не, дали може би ќе дое до мало криење на тактиката, да не се откриат сите карти? Па видете сега што се однесува до Босна, веќе се знаеме и знаеме отприлика и со и нивниот тренер го познавам добро. Не верувам дека нешто многу може да се сокрие. Сигурно дека со црногорците може и нема да дојдеме во стација да играме. Сигурно дека и оние ќе калкулираат со некои работи и ние, меѓутоа, генерално, многу е важно како ќе се подготвиме на овие подготовки. Мора да ги искористиме за воигрување на тимот, така да не верувам дека кој знае што ќе се крие на овие надпревари. Противниците се соочуваат со проблеми. Грците имат откажување, хрватите останаа без Лукич. Колку тоа влијае врз нашите шанси? Па шансите сигурно со тоа можеби ќе се зголемат, меѓутоа и ние ги имаме истите проблеми. Еве Мекеле пуште не со екипата. Мислам тука е дојде, меѓутоа уште не работи со екипата. Значи Гечевски тој ќе се приклучи после турнирот во Словенија, така да и ние кубуриме со тие проблеми. Ја знаете што значат за нас Гечевски и Мекелеп, тоа го видовме. Нема да игра. Според последниви информации нема да игра, така да он може би ќе работи по некоја друга програма. Колешка, спомните на себе директор на репрезентацијата. Како чувствате во измената улога на непол месец пред почетокот на Европската конференција? Па нормално. Чувството е прекрасно, знаеме дека во Литванија одиме со најдобриот состав, кога знаеш дека во Литванија одиме со најдобар состав. Чувството нормално дека е огромно на моје лично задоволство. Од организацијски аспект може да се забележи дека има далеку повреда на квалитетна контрола. Тоа ќе помогне. Па добро. Се сложувам со тоа што го кажав, нормално дека во Италија игравме со една Италија, со една Канада, така да сите тие утакмици ни овозможуваат да се покажеме во подобро светло на Европското првенство во Литванија. Имаме и трофе Македонија на 19 и 21 во Македонија, као и претходно што имам кажано, овие утакмици моментално и во Словенија не се резултатот во преден пат. Битно е да сите играчи се во најдобар ред, здрави. Тоа би бил презадовен кога би во Литванија би отишле сите здрави. Од секогаш не биле скромни, така да и ова изјава. Ние планираме прво да се пласираме во вториот круг. За понатаму секоја шанса што ќе ни се пружи, ќе ја искористиме. Имаме квалитет да го направиме истиот успех, ако не и подобро од прошла година во Полска.